Туристите последниве години, водени од новите трендови кои промовираат здрав живот и рекреација на отворено, го популаризира планинскиот туризам. Охрид со своите природни убавини има услови за овој вид на туризам, а има и едуцирани професионални водичи. Нашата улога во овој сегмент е најмногу во два клучни сектори. Првиот клучен сектор е водичите во планина, каде што ние како индивидуалци, како спортисти пред се, се вклучивме уште многу одамна. Воведовме национален стандард кој што ги исполнува меѓународните стандарди, тоа е, значи, организацијата Македонска асоцијација за интернационални водичи во планина, значи, еден од двата професионални стандарди кои постојат во светот, го имаме тука кај нас. Во рамки на нашите организации имаме едуцирани професионални водичи кои може да водат туристи. Тоа е првиот клучен сегмент за организација на туризмот. И вториот сегмент во кој што директно исто така сме инволвирани, поддржувајќи го туристичкиот сектор, тоа е безбедноста при авантуристичките активности. Гостите најчесто бираат да ги посетат убавините на Националниот парк Галичица, да возат велосипед или да планинарат. Ка многу малку луѓе, охриѓани, знаат колку е вредна самата Галичица, колку природни, колку геолошки вредности во себе има, кои што заслужуваат едноставно да се видат. Едноставно се реткости во светот кои што можеби тука и нигде на друго место не може да се видат и посетат. Според добрите познавачи, планинскиот туризам нуди можност за активности во сите четири сезони, нудејќи различни опции и можности во текот на целата година. Нина Аритоновска, Сител телевизија.